Правна социјализација на младите во Република Македонија. Вака е насловен пилот проектот кој од 1 април ќе стартува во две основни училишта во општинава. 120 ученици од седмо одделение од Гоце Делчев и Братство Миѓени, кои следат настава на македонски и на албански јазик, ќе се запознаваат со своите права, а ќе слушнат и за тоа што претставува малолетничката деликвенција, кои се најчестите начини и постапки на девијантното однесување на младите, како се искажува насилството, какви се законските импликации при нарушување на јавниот ред и мир, но и за сообраќајната култура. Во рамките на проектот, кој ќе се спроведува до средината на мај годинава, ќе бидат обработени 12 дебатни теми, што пред учениците интерактивно ќе ги презентираат четворица обучени полициски службеници на СВР Тетово. Проектот го спроведуваат Министерствата за внатрешни работи и за образование и наука. Иницијатор и поддржувач е американската невладина организација ПХ Интернационал. Целта на проектот, кој ќе се реализира и во Скопје и Куманово, е основците да бидат информирани за нивните права и обврски како млади личности. По завршувањето на планираните превентивно-едукативни предавања, на учениците ќе им бидат доделени сертификати.